Општина Виница и годинава согласно законските регулативи има обврска да организира јавна расправа по предлог буџетот на општината за 2016 година. За прв пат јавната расправа ќе се организира по целни групи. Јавната расправа со месните заедници се одржа денес, а за утре е закажана јавна расправа со невладините организации и здруженија, додека во петок градоначалникот Емил Дончев организира расправа со бизнис заедницата. Вкупните приходи на буџетот на општина Виница за 2016 година се планирани на ниво од 263 милиони 482 илјади денари, од кој основниот буџет е проектиран на 108 милиони и 300 илјади денари. За 2016 година се планирани даночни приходи во износ од 49 милиони и 90 илјади денари. Во структурата на вкупните расходи, капиталните расходи учествуваат со 13,88% или 36 милиони 32 илјади денари, кои според проекциите ќе бидат наменети за изградба и реконструкција на улици и тротоари, за системи за водоснабдување и за пречистителни станици.